Добар ден, денеска имам големо задоволство да го отвориме првиот велоштад, односно плоштад за велосипеди во нашиот град, овде на локацијата на железничка станица, локација која што заедно во проектот кој што го работевме со ГИС и со Скопје Лаб, од 11 понудени ја избраа токму велосипедистите во нашиот град. Овдека отвараме за прв пат место каде што велосипедите ќе бидат безбедни, каде што имаме гардеробери за велосипедистите. Го одбравме транспортниот центар затоа што може човек тука да го остави својот велосипед, да продолжи со јавниот транспорт или со воз до својата дестинација и повторно да може безбедно да се врати, со цел да го комбинираме урбаното движење на нашиот град. Ова е сработено, како што реков, во соработка со ГИС, муралот изработен со помош на Европската Унија, токму заради тоа и амбасадорот на Европската Унија денеска е тука со нас. Работа е на градските јавни претпријатија по проект кој што го изработивме, како што реков, во рамките на Скопје Лаб. Скопје сериозно инвестира во алтернативниот урбан транспорт. Скопје сериозно инвестира во велосипедските патеки, се зголемува, да не кажам, скоро се триплира во изминативе 3 години и тука нема да застанеме, тоа е еден процес кој што цело време го работиме и гледате дека како ги реконструираме и улиците, така обезбедуваме секогаш и можност за алтернативен транспорт, токму по таа квалитетна инфраструктура, со цел да не се случи, еве, јас денеска, да речем, делот што го возев по градскиот парк и покрај плоштадот, што е сериозно лоша велосипедска инфраструктура, а која што по пуштањето на мостот и отстранувањето на галиите, оваа пролет очекувам дека ќе ја ставиме како хоризонтала по кејот на нашиот град да се движи. Затоа и велам, нема да престанеме, благодарност до Европската Унија, благодарност до ГИС за заедништвото во овој проект што го изведовме и ова е само една од наредните локации од сличен вид и карактер, кои што ќе овозможиме со цел граѓаните да можат алтернативно да дојдат до саканите локации. Благодарам.